ваков голем празник, човечки е да прашаш, ве боли ли газот? Ве боли ли газот што од две армии дезертер ви стана премиер? Дали ве боли газот? Ги прашувам членовите на СДС, затоа што само тие при очи се ќори и му веруваат на нивниот дипломец од Харвард, кој се поти додека чита. Една проста реченица не може да прочита без да се испоти. Оние бомби што демонтираат, помалце се потат од таче која чита. Али нема везе. Прашањето е многу искрено, многу човечно. Ве боли ли газот? Ве боли ли газот што прво мораше да се смени кривичниот законник тамо, да се намалат казните за злоупотреби на должноста, да се стават некои тамо смешни казни од 1 до 3 години затвор, па дури потоа да се тргне во прогон на оние кои што го направи оној мега нечовечен скандал во онкологија, кога шверцувале скапи биолошки терапии кои што пациентите си ги платиле за да ги шверцуваат на европско Косово, за тамо да ги продаваат на црниот пазар. Ве боли ли газот што наместо да ги фатат наредбодавците на целото тоа вовче кој што некој заработил милиони, да ги приведат оние последните вагони наместо локомотивата или сите оние кои што ја управувале локомотивата. Излезе пак тамо, добра сега овој директоров на клиника, онкологија што го фатија, тамо некоја медицинска сестра, па тамо некој магационер, може и тој ќе го уапсат сега и тој паркинг што наплаќат доле, не се знае. Ама, ние не сме толку глупи да не знаеме дека тамо приказната е многу поголема. Тамо имаш синџирна исхрана, како животинскиот свет. Сега се фатени тамо некои од долниот дел на синџирот исхрана, овие главните горе, нели, никој не сме да ги чепне. И што еве сега да кажам, еве и тој директорот свето. Ке го осудат на 1 до 3 години затвор, а некому направил милиони, а и што направил некому милиони, него има уште една работа што разговарав со еден наш познат адвокат, кој што си ја знае работата, вика, вика, ако не е осудуван, се може и условно да го казнат. Замислете. На некој со шверц на тие лекови, што наместо тие лекови им била вбризгувана шеќерна водичка или некој физиолошки раствор, значи им било скратено, одземено правото на живот некои пациенти. Затоа што им била крадена терапијата, значи некој може да одговара само условно. Океј, не ме украде терапијата, некој умре ради тоа што со шеќерна водичка ги лечевте. Нема везе сега, умрените не може да се вратат, тој е умрен, не знае више ни дека е умрен, а за тоа. Условно е. Сега пазиш у наредниве година-две да не го повториш делото, да не крадеш па случајно лекови од онкологија, такви скапи, да не ги шверцуеш. Нема да ти текне, барем издржи година-две, после продужи, по-старо, ти гај. Дали ве боли газот? Да се навратам на главното прашање на ова моje излагање. Што ете ова се случува? Дали ве боли газот
што да кажем и за тоа ласкарци. Шоферот, например, беше осуден на 14 години затвор, а овој газдава на компанијава што не ги тестирал автобусиве и што ги пуштал така без технички преглед, биде осуден на 4 години. Значи, тоа се тие абсурди во кои што живееме денес. И кој знае уште што ќе излезе понатака. Но главно е дека најголемите бандити се заштитени како бели мечки. Тоа е најбитното што треба да го запомните и да ве прашам дали ве боли газот поради тоа. Како можете да поверувате дека тип кој што дезертирал од 2 армии, значи од ЈНА и од АРМ, значи направил предавство на 2 држави, чии што бил државјанин. Фактички пукал во своите поранешни колеги од армијата. Дали мислите дека тој утре како премиер или како не знам шо или како председател на собрание, дали мислите дека него го боли газот за вас како македонци у некоја таква ситуација? Дали мислите дека пак нема да ве предаде? Дали мислите дека пак нема да пука во вас? Шо мислите го смениле 20 години овој партиципација во власта на високи функции па уште премиер? Колку треба да си ретардиран да поверуваш во таква работа? Затоа ќе ве прашам, дали ве боли газот? И можам ли да одговорам место вас ако тоа го сакате? За овие 6 години покажавте дека газот не ве боли. Мислам ве боли. Ама имате за таа работа лубриканти, што сами си ги нарачавте. Но за ваква работа ич не ви чуе. Што се однесува до вас, можете да подпишете и да прогулдате било какво предавство. И што е најстражно, да оправдате било какво предавство со помош на вашите пропагандни петоколонашки гласила кои што ги финансираат разни странски организации, нели, и кои што тука имаат, нели, свој портали и така натаму. Многу се паметни, многу се они граѓански, образовани, многу демократски настроени, многу знаат да паламудат за ЕУ, за НАТО, за... Со помош на нив се само залажувате и ги лажете оние во вашите редови дека сме на вистинскиот пат и дека овде тече мед и млеко. Па така и оние кои што не сакаат да ви веруваат, тоест кои што не се сигурни веќе во што да веруваат, пошто ви е тоа и целта со тие дезинформации и лаги што ги ширите, веќе да не е сигурен во што верува тој вашиот член во таа партија. Со помош на тие пропаганди само ги прилепувате до себе. Тоест, не им нудите ништо друго, никаква друга алтернатива у кој што да веруваат, па мора да веруваат во се оно што ќе им го кажете. Тоа е да се биде ќор при очи. Но за жал, тоа е за среќа. А тоа го покажала, нели, науката и физиката, ако сакате. Ние сега сме сите така многу позитивно настроени кон физиката, особено кон квантната физика, кога палецта, например, некако сите почне да гајеме интерес кон тоа поле на науката, па се фаќам како истражувам, отворам книги, квантна физика, на Шредингерова равенка, например, истражував пред некој време,
Што е тоа се мачкава? Мртва ли е, жива ли е? У кафе си ли исто време може да е и мртва и жива ако е затворен кафе? Да не ви објаснам, тоа е една многу комплицирана работа. Што сакав да ви кажам? Значи сега кога сите ние сме некако љубители на квантната физика, некако ни се отвори интересот кон тоа. Сите ние свативме дека колку и вие да мислите дека светот е контролабилен, така да кажеме, дека можете лесно да го контролирате, дека се додека имате одредени сојузници моќни од еден моќен центар, се додека имате нивната потпора, вие немате гаеле, се е контролабилно во вашата средина, ништо неочекувано не може да се деси, да се случи. Секогаш вие ќе бидете на власт, секогаш вашето ќе се слуша, патот ќе биде тој, нема да има алтернативи. Ќе одиме само по еден пат, по патот на посраната Европска Унија и сите ќе се само залажуваме дека штом влеземе тоа ќе потече мед и млеко, како што тече сега, ама тогаш многу поише ќе одврта тоа славината и тогаш ќе липти она мед и млеко. Сите вие кои што уште верувате во тоа, дека е светот 100% контролабилен од страна на поединци, групи, моćни елити и така натаму, многу се лажете. Да беше контролабилен, немаше светов од своите почетоци до денес да преживее 650 глобални војни падови на цивилизации и не знам на уште што. На крајот на краиштата, дури да е контролабилен, светот, оној дел, цивилизацијата што е изградила, што е направила, што е осмислила човечка рака, природата не можете да контролирате. Но, ја мислам дека ова прво ќе биде пресудно. Нема се да се одвива онака како што сте замислиле во наредните 10 години. Оној свет што ќе дое за 10 години, драстично ќе биде различен од овој денес. И драстично ќе бидат сменети правилата на игра, а галиба драстично ќе се променат и главните актери на таа светска глобална сцена, кои што ќе бидат во позиција да градат еден нов свет. Каква ќе биде цената што ќе ја платиме? Додека дојдеме до тој нов свет, ќе видиме, може да биде многу скапа, претерано скапа, но битно е да знаете, не ги држите конците у своји раце, како што не ги држите конците низ овие избори. Можете да се колнете во американците, може и овој Дезертеров и сите негови што се вамо да мислат дека вечно ќе ги имаат за сојузници. Многу се лажете, ќе дојде ден кога ќе ги изгубите за сојузници. Кога некои други народи во моментот ќе добијат многу појаки сојузници него што вие го имате сега овој. И тогаш поинаква ќе биде приказната. Така што не се надевајте ни на овие избори дека нешто вашиот овој најголем стратешки партнер, нешто многу ќе ви биде во позиција да ви помогне, доколку ние кои што не сме уште ќори, како овие во СДС, што му веруваат на овој дипломецов на Харвард, ако ние решиме да ве казниме за сите ваши курназлаци што ги правевте изминативе 6-7 години, и за промената на името, и за оној квислиншки договор што го направивте со бугарите, кај што на цена ставивте цел еден народ, цела негова традиција, цел негов идентитет, цело негово постоење, цела негова автентичност, цела негова посебност како народ, ја ставивте на тацна за хиените да можат полесно да ја изедат. Како наплативте, што наплативте, тоа е ваше, тоа може еден ден ќе се открие, ако воопшто се открие, а би сакал да се открие. Ама да знаете, ќе платите голема цена. Нема да ве спаси никој во мај месец, никој.
многу како мене, како да ги наречам тие гласачи, не знам, ја припаѓам на нив. Значи, од инаед ке излезат и ке гласаат против вас, ке оддаат гласот за опозицијата, која е да биде. Ама за вас нема да гласа. Дури сум сигурен дека голем дел од вашите членови во СДС нема за вас да гласа. Како шо, нели? Можам да почувствам кога слетнам некои луѓе од вашата партија, па кога не разговараат со мене, а онака погледот го држат спуштен доли. Ниф им е срам од ова што го правевте овие 6-7 години. Се срамат некој од нив, не велам сите. И тие кои што се срамат, тие ќе гласаат против вас, тоа да бидете сигурни. Затоа ќе ве прашам уште еднаш. Ве боли ли газот? Оти ако за се ова што до сега го наброев, што го направевте, не ве боли, да знаете дека во мај ќе ве боли. А тука ни лубрикант, ни вазелин не помагаат. Ај чао, имајте убав празник, честитајте си денес, истерете ги сите лоши мисли од глава и можете да отидете и кај Магарето во Золошка и него да му честитате. Таму веќе има ред од вашиве направен, застанете во ред пристојно и поминете си еден убав празничен ден. До гледање.